Моето име е Илија Кавазов, сопруг и татко на две деца. Вработен сум 23 години во приватен сектор. Сум бил во претпријатија каде што некаде се плаќало стаж, некаде не. Платите биле помали и овој ќе те пријави, овој нема да те пријави. Имам семејство, две деца кои што треба да се школуваат, а сопругата ми работи во текстилна фирма. Уште повеќе ме загрижуваше пензијата, работам толку години, а не ми се сите признаени. Вработен сум веќе 3 години во странска фирма која што го гради автопатот Демир Капија – Смоквица. Откако сум во новата фирма, пријавен сум, имам редовна плата и имам регулиран стаж. Оваа инвестиција во инфраструктурата не само што мене ми овозможи пристоен живот, туку ќе помогне значително за развојот на стопанството во земјава и регионот. А штом е добро за бизнисот, значи ќе има уште нови вработувања. Илија е еден од многуте работници во Република Македонија на кои, благодарение на инвестициите во инфраструктурата, им е обезбедено стабилно работно место. Во изминатиот период е изградена и реконструирана над 510 километри регионална патна мрежа и околу 750 километри локална патна мрежа. Интензивно се градат автопатот Скопје-Штип во должина од 47 километри, автопатот Кичево-Охрид во должина од 57 километри и автопатот Демир Капија-Смоквица во должина од 28,2 километри. Отчетно. Ова е разликата. Вака се сака Македонија.